28. октомври 2020 година, во продолжение на нашата програма ќе гледате вести. Во Кавадарци, наставничка и тројца медицински работници се меѓу позитивните на коронавирус. Во Тиквешијата во последните 24 часа диагностицирани 25 нови случаи. Ковид одделот во Кавадаречката болница е речиси исполнет. Не се намалува трансмисијата на коронавирус во Тиквешијата. Денеска се диагностицирани 25 нови случаи, од кои 18 во Кавадарци, 6 во Неготино и 1 во Росоман. Меѓу позитивните имаме наставничка од основно училиште. Во изолација се 22 ученика и 2 наставнички. Има позитивни и медицински лица од Кавадарци, рече епидемиолог доктор Ристе Јовановски. Се зголемува и бројот на хоспитализирани пациенти на ковид одделот во Кавадаречката болница. Капацитетот од 23 болнички кревети е речиси исполнет, информираше денеска директорот на болницата доктор Диме Коцев. Имаме хоспитализирано вкупно 20 пациенти и уште 3 слободни места, но за брзо ќе се подполнат и тие, бидејќи имаме неколку пациенти на интерно одделение кои чекаат резултат за коронавирус, а ги имаат сите симптоми на вирусот. Еден пациент на 55 годишна возраст е транспортиран на инфективна клиника во Скопје. Останатите хоспитализирани пациенти се со средно тешка клиничка слика, рече доктор Коцев. Тој повторно упати апел до сите граѓани да ги почитуваат максимално превентивните мерки. Имаме најголема смртност во светот на милион жители од ковид во последните неколку недели, а кај власта изостанува одговорност, рекоа на денешната пресконференција од ВМРО ДПМН. Почитувани, загрижени сме како и сите граѓани за големата смртност, хаотичните мерки и немањето на стратегија за справување со COVID-19. Сметаме дека Македонија со други кадровски решенија може многу поуспешно да се носи со целокупната состојба во здравството. Причини за одговорност на министерот Венко Филипче, бидејќи рекоа дека нема ни една причина за оставка. Под број 1, со сите сили, надвор од сите досегашни научни сознанија, по предлог од неговата комисија за заштита од заразни заболувања, се направи стратегија за да се спречи ширењето на COVID-19, односно да се сведе на најмногу 2000 позитивни за цела држава. Иако науката од досегашните искуства кажуваше дека не е можно да се спречи ширење на горно-респираторна инфекција, туку може само да се одложи. При тоа се презедоа драстични мерки, епидемиолошката ситуација беше мирна, се потрошија повеќе од 1,5 милиарди евра, се стопира економијата, образованието, социјалниот и спортскиот живот. Бројката од 2000 позитивни ја достигнавме на 26. мај 2020 година. Втора причина. Не се избра модел или стратегија за справување со COVID-19. Со лажно прикажување на позитивните како заболени, се направи непроценлива штета на државата. Во тек на летото, поради ваквите привидни бројки, бевме изолирани скоро од сите околни држави. 3. Иако никогаш не се прогласи завршување на првиот бран, се дозволија голем број на јавни собири во тек на летото, концерти, свадби, прослави. Во тоа време комисијата се опушти, не се испланира почетокот на школската година, не се одржа ниту еден симпозиум или конференција за изедначување или создавање на доктринарни ставови за лекување на болни со COVID-19. Не се изработија релевантни диагностички протоколи. 4. Денес со околу 28.000 позитивни и 949 умрени се бара вина кај народот, кај политичките опоненти, кај стручните лица, кај сите освен кај себе. За жал и покрај невисоката смртност во светот, ако се анализираат само последните месеци, по милион на жители, изостанува одговорност, чувство на грижа на совест, но пред се изостанува анализа. Нема стручна комисија која ќе утврди дали и зошто имаме висока смртност. 5. Направени се над 230.000 PCR тестови. Зошто и како некој дозволи тестовите да се движат од 30 до 100 евра, а понекогаш во хитни случаи и по 200 евра по тест? 6. Не се направи специјално тело комисија за справување со COVID-19. Во работата на сегашната комисија не е вклучен ни еден специјалист инфектолог кој работел најмалку 10 години на оделение за респираторни инфекции.
Почитувани, бидејќи се обврзавме дека здравјето на сите ни е најважно од се, се прашувам дали навистина е така. Во период кога очекуваме епидемија со сезонски грип, судирот на COVID-19 и грипот е сериозна закана. Сезонскиот грип ќе ги исполни болниците, ќе ги десеткува здравствените работници, ќе ја зголеми смртноста и паниката. 7. Водејќи грижа само за болни од COVID-19, ги запоставивме хроничните болни, болните со малигни заболувања, систематските прегледи, превентивните мерки и така натаму. 8. Во период во кој е започната сезоната на настинки и други респираторни заболувања, се тестира или се бара диагноза за потврда само за COVID-19. Дали Министерството размислуваше и обезбеди тестови за други причинители, како аденовируси, инфлуенца, параинфлуенца, микоплазма, пневмонија, инфекции кои тешко клинички се разликуваат од коронавирусна инфекција? Во есенските и зимските месеци мораме, паралелно со SARS-CoV-2, да тестираме за уште најмалку десетина можни причинители на горно-респираторна инфекција. 9. Ако се грижиме за сите, зошто не се вакцинирани ризичните групи за сезонскиот грип? Вакцината за грип секогаш на северната хемисфера се спроведува во месец октомври. Препораките на СЗО за оваа година беа да се зголеми бројот на вакцинирани. Кај нас се уште не е почната вакцинацијата и најверојатно се уште немаме набавено вакцина. Препораките на СЗО се да се вакцинират најмалку 75% од припадниците на ризичните групи. 10. Ако се грижиме за кондицијата на здравствениот систем, се грижиме ли за здравствените работници? Дали е обезбедена бесплатна вакцина против сезонски грип за сите здравствени работници? За подсетување, во земјите на Европска Унија, каде што се стремиме, и пред оваа пандемија, помеѓу 3,68% од здравствените работници се вакцинираат секоја година. 11. Комисијата мораше да има во предвид и да ја предложи на владата, преку Министерот за здравство, набавка на најмалку 100.000 квалитетни вакцини за сезонски грип, уште рано пред летото. Мораше да се предвиди дека поради зголемената побарувачка на вакцини за грип во светот, ќе има недостиг на вакцини. 12. Еве како вакцинираат некои од државите. Значи, Германија со 83 милиони жители има набавено 26 милиони дози за сезонски грип. Соединетите Американски држави помеѓу 194 и 196 милиони дози, значи вакцини за барем половина од собственото население. Соседна Србија над 500.000 вакцини има набавено, значи некаде околу 6% од населението и вакцинацијата им е започната по планот уште на 1 октомври, така како што секаде се почнува во северната хемисфера. Почитувани, еве ова беа само 12 причини за одговорност од многуте на Министерството за здравство. Немањето вакцини за сезонски грип од било која причина, дали е поради незнаење, закаснување со набавки, преоптеретеност само со една болест, за сите здравствени работници и за најголемиот број на хронични болни е голем пропуст со несогледливи последици и доволна причина сама по себе за оставка на Министерот за здравство, по било која основа. Дали тоа ќе биде побарање на премиерот како личен морален чин или побарање на јавноста. Останува да се надеваме дека оваа сезона нема да имаме грип. Во изминатото денонокие, МВР изрекло 830 санкции поради неносење на заштитна маска. Во текот на изминатото денонокие на територијата на Република Северна Македонија, по однос на мерката за лична заштита на лице, регистрирани се 830 прекршоци. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да ги почитуваат превентивните мерки и протоколи донесени од владата, се со единствена цел за брзо и ефикасно справување со COVID-19. Квадречкиот совет денеска ја одржа редовната 48-ма седница. Едногласно Советот на Обштина Кавадарци го усвои кварталниот извештај за извршување на буџетот во третиот квартал од годината и програмата за одржување на локалните улици и патишта во зимски услови. Советничката Божанка Минова во својата дискусија рече дека даночните приходи имаат добра реализација од 67%, забележа послаба реализација кај капиталните проекти. Градоначалникот Митко Јанчев во врска со извештајот нагласи дека буџетот се реализира во исклучително тешка година поради корона кризата.
За дезинфекција не се трошени буџетски средства, сите вработени во општинската администрација и институции дадоа собствен придонес во истата. До крај на годината очекувам добар број од капиталните проекти да бидат реализирани, рече Јанчев. На денешната седница Советот ги усвои изменити дополнувањата на статутот, беше усвоена урбанистичка документација, а едногласна подршка доби проектот за хортикултурно редување на споменикот на Киро Крстев и Димче Мирчев. Беше усвоен и извештајот за работењето на јавното предпријатие Паркинг, решението за именување на членови во управниот одбор на детската градинка Рада Поцева и измените на годишниот план за вработување на локалниот музеј галерија Кавадарци. Градоначалникот Јанчев информираше и околу заемот за изградба на мини хидроцентрала. Кажа дека истиот ќе биде во висина од 22 милиони денари и ќе се отплаќа 4 години. Целовкупната инвестиција, она што го ветивме пред граѓаните, за изградба на пета мини хидроцентрала во собственост на Община Кавадарци и собственост на јавното предпријатие Комуналец. Баш тоа е овој заем од Комерцијална банка, односно Центрно-кооперативна банка АД Скопје, која нуди најповолни услови, врз основа на управниот одбор на Комуналец. Заемот е од 22 милиона со рок на отплата од 4 години. Зошто толку краток рок на отплата? Затоа што сите анализи кои што кажуваат дека ова мини хидроцентрала за 4 години ќе се врати инвестицијата, а после наставно мощниот дел што има век од 20 години ќе биде чист приход на самото предпријатие. Така да ова е капитален објект. После 2003 година од изградбата на 4 мини хидроцентрали, еве сега дојде време да ја изградиме и петава, која што е уште тогаш проектирана, меѓутоа не е изградена до ден денеска. Очекуваме после ова одобрување на договорот да се распиши тендер, да се тендерира преку јавното предпријатие и некаден до мај, најкасно јуни месец, ова хидроцентрала биде во функција да произведува електрична енергија и да носи приходи на јавното предпријатие. Градоначалникот на Општина Кавадарци Митко Јанчев на денешната седница на Советот информираше дека бил верифициран договорот за заем за изградба на современ пазар. Горд сум што тој проект стигна до фаза на реализација, нагласи Јанчев. Минатава недела на влада помина договорот за заем за изградба на градскиот пазар со две подземни гаражи и пробивање на улицата Зелен пазар во двата смера со комплетно партерно и инфраструктурско уредување. Јас лично вака сум горд на тој проект да што стигна до една фаза на одобрување. Заедно со службите и со Министерството за транспорт и врски, успеавме земјишто да си го впишеме на трајно користење, во фаза е сега на издавање на градежна дозвола. Така да општината ќе се издаде градежна дозвола, очекуваме некаден за 10 дена да тендерот биде комплетно спремен, да се распиши тендерот и некаден, ако биде се во ред таму, после 10-15 декември, ги воведиме во работа, изведувачот кој што ќе ни биде избран на тендер. Ова нека биде најава и за сите трговци и за сите оние кои што имаат имот и околу пазарот, а и во самиот пазар вршат дејност. Алтернативата која ќе ја понудиме ние како совет и градоначалник ќе биде новиот пазар кој што го изградивме на булевар Минчев кај погранична полиција, таму да функционира временно пазарот, се додека се изграде. Во тендерската документација морам и тоа да го спомнам дека рокот на изведба се консултираме со повеќе компании, со повеќе градежни инженери, да можеме да го направиме што помал да биде, нормално да се изгради квалитетно и добро. Меѓутоа, очекувањата се наши дека под 9-10 месеци, со околност на временските услови каква ќе биде зимата, не може да се изгради тој пазар. Така да, ако успееме за 9-10 месеци да го изградиме пазарот, сепак е инвестиција негде од 100 милиона денари, ќе бидеме во една добра ситуација, за да може постоја да функционира. Кава ќе добие пазар, покриен пазар, со две катни, односно две подземни гаражи, со лифтови за качување на роба, со лифтови за посетителите и купувачите на пазарот, модерни тезги, вентилација и ќе добие колички за пазарење, така да ќе добиеме еден модерен, современ пазар, а исто така после долго време
и тие жители кои што таму гравитираат и живеат, ќе добијат улицата Зелен пазар во функција како улица, која што е со урбанистички план предвиден на повеќе од 20 години. Така да овој совет, како совет целовкупен, на, заедно со мене како градоначалник и сите служби во Општина Кавадарци, после толку долго време, дојдоа до фаза на распишување на тендер за пазар. Во Кавадарци е формирана комисија за односи меѓу заедниците. Во неа членуваат неколку советници од Кавадаречкиот совет, а за целите и активностите на истата денеска беше одржана презентација. Комисијата ќе дејствува во повеќе области, тоа здравство, култура, образование и спорт. Заедно со Општина Кавадарци и интеркултурен центар за интеркултурен диалог од Куманово, пред точно една година се направи еден меморандум за соработка да се направи комисија за односи меѓу заедниците, односно КМЗ. У цела ваа година, па макар и што беше и ковидот, мислам и уште трае ковид пандемијата, значи многу луѓе работеа за да се формира ваква комисија. Се отиди на неколку обуки, имаше една обука во Струга, тоа беше против говорот на омрза, па имаше онлайн активности. Што значи кратенката КМЗ? Тоа значи комисија за односи меѓу заедниците. Во општините каде што има верска, односно етничка застапеност на населението, повеќе или најмалку од 20%, задолжително е формирање на комисија за односи меѓу заедниците. Законот за локална самоуправа, член 55, гласи: Комисија за односи меѓу заедниците. Прво, во општина во која најмалку 20% од вкупниот број на жители на општината, утврден на последниот попис, извршен на населението, се припатници на одредена заедница, се формира Комисија за односи меѓу заедниците. 2. Комисијата од ставот 1 на овој член ја сочинуваат подеднаков број на представници од секоја заедница застапени во општината. По 3. Начинот на изборот на членовите од комисијата се одредува со статус. 4. Комисијата ги разгледува прашањата кои се однесуваат на односите меѓу заедниците застапени во општината и дава мислење и предлози за начините за нивното решавање. И 5. Советот на општината е должен да ги разгледа мислењата и предлозите од ставот 4 на овој член и да одлучи во врска со нив. Ние како група имавме за задача да направиме еден план, односно програма за работа на КМЗ на Општина Кавадарци со следниве точки. Што ќе правиме активности за да спроведеме за да постигнеме една определена цел? Зошто ќе реализираме одредена иницијатива, кои прашања, кои проблеми се обидуваме да ги решиме, на кого му е грижа, зошто е важно за нас во општината во која живееме и делуваме. Општина Кавадарци и градоначалникот за секоја своја активност даваат очит во вид на месечен, тримесечен, шестмесечен, годишен финансиски извештај, кој што во секое време може да се види и отвори на интернет страницата на Општина Кавадарци, градоначалник, службите, инфовесникот, кој што е локален билтен или на Општина Кавадарци, Facebook страната, како и локалните медиуми. Општина Кавадарци е една од најтранспарентните општини во Република Северна Македонија. Значи имаме задача акционен план Општина Кавадарци, стратешка област, локалната самоуправа. Кои би биле приоритетите во стратешката област? Воспоставените функционални механизми за соработка и разбирање меѓу заедниците во единиците на локалната самоуправа. Ние тоа мислиме дека можеме да го постигнеме по пат на неколку примери. Например, јавни повици, по 2 анкета со прашалници, по 3 едукативни работилници, ние го имаме во Кавадарци и помошната алатка Мој Обштинар, младинскиот центар, директно обраќање на советниците и директно присуство, односно презентација, како што е денешнава.
Председателката на инспекцискиот совет Магдалина Грашковска денеска на пресконференција информираше за преземените активности на инспекциските служби во земјава. На денешната пресконференција ќе ги презентирам податоците во периодот од 19-ти заклучно со 25-ти октомври. Во посочениот период се извршени вкупно 3959 контроли и при тоа напоменувам дека инспекторите работат со полн капацитет и вршат засилени контроли низ целата држава и навремено и неселективно се постапува во случај доколку се забележи одредено прекршување на законите или протоколите. Измените на Законот за заштита на населението од заразни болести се веќе во собраниска процедура по скратена постапка, односно денеска овие измени ќе се разгледуваат на Комисијата за здравство и штом бидат изгласани и објавени во Службен весник, веднаш ќе стапат на сила. Со овие законски измени, сите инспекцијски служби добиваат нови, поголеми овластувања за справување со прекршителите на ковид-протоколите. Како што неколку пати напоменавме досега, само Државниот здравствен и санитарен инспекторат имаше овластување согласно закон да изрекува мерки, а другите инспекцијски служби само поднесуваа кривични пријави за непочитување на протоколите согласно кривичниот законник. Со овие нови законски измени, вакво овластување за изрекување на мерки по конкретна забрана за вршење на дејност и прекршочен платен налог, меѓу другите инспекцијски служби добиваат и Државниот пазарен инспекторат, Државниот инспекторат за труд, Државниот инспекторат за транспорт, но и како што напоменав, сите други инспекцијски служби кои што ги контролираат протоколите, независно дали се на централно или на локално ниво. Конкретно со овие измени, е утврдено дека доколку инспекторите утврдат прекршување на здравствените протоколи, ќе имаат овластување на лице место да изречат привремена забрана за вршење на дејноста од 10 до 30 дена на правните субјекти кои што не ги почитувале протоколите, а дополнително, освен забраната за вршење на дејност, ќе имаат надлежност и да изречат и глоби за непочитување на истите протоколи, при што висината на глобите ќе зависи од големината на правниот субјект. Бројките на ново заболени од COVID-19 драстично се зголемуваат. Здравствените капацитети се оптоварени, а исто така и инспекцијските служби. Периодот кој следи е особено важен за сите нас. Донесените протоколи се важни за да се заштити здравјето на сите граѓани, но и да се обезбедат потребните услови за функционирање на компаниите. Токму затоа потребно е заеднички да придонесеме во намалувањето на ширењето на коронавирусот. Затоа ја користам оваа прилика уште еднаш да апелирам до сите правни субјекти, но и до сите граѓани, да ги почитуваат протоколите и владините мерки и препораки во насока на превенирање и спречување на ширење на коронавирусот. Инспекцијските служби со сите своји капацитети продолжуваат засилено со работа на терен и потенцирам дека нерегуларностите и непочитувањата на владините мерки и препораки најстрого ќе се санкционираат без исклучоци. Наша обврска е да го заштитиме здравјето на граѓаните, да го следиме почитувањето на здравствените протоколи и да не дозволиме заради поединци да биде загрозено јавното здравје. Наш врвен приоритет е заштитата на јавното здравје и затоа нема толеранција за прекршителите на здравствените ковид протоколи. Законот за спречување и заштита од дискриминација е потврда на заложбите на СДСМ за градење фер општество, рекоа на денешната пресконференција од СДСМ. Заложбите за градење еднакво, праведно и правично општество ги остваруваме преку конкретни законски решенија. Парламентарното мнозинство го усвои предлог Законот за спречување и заштита од дискриминација. Ова законско решение обезбедува ефикасна регулатива која воведува принципи на еднаквост и ефикасна заштита од секаков вид на дискриминација. Она што е важно е фактот што новиот закон е целосно усогласен со правото на ЕУ и меѓународните стандарди и за него е добиено позитивно мислење од Венецијанската комисија, како и од граѓанските организации кои се занимаваат со прашања од оваа област. Со Законот за спречување и заштита од дискриминација се прошируваат основните, се менува и подобро се дефинира поимникот и дефиницијата за дискриминација. Истовремено, овој закон има за цел да го зајакне и капацитетот на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација, како и проширување на нејзините надлежности во делот на превенција.
Критериумите за избор на членови на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација гарантираат дека во ова тело ќе бидат поставени професионалци, чија основна грижа ќе им биде заштитата на граѓаните. Почитувани, Законот за спречување и заштита од дискриминација обезбедува целосна заштита од секаков вид на дискриминација и затоа е важно законско решение кое е во интерес на граѓаните, државата и општеството. Како одговорно парламентарно мнозинство, остануваме посветени на интересите на сите категории граѓани и продолжуваме да работиме во нивен интерес. Во Кавадарци денеска беше одбележан светскиот ден на џудото. Џудистите од џудо клубот Кожувчанка од Кавадарци и годинава се вклучија во глобалното одбележување на светскиот ден на џудото 28 октомври, кој се одбележува во чест на роденденот на основачот на џудото Џигоро Кано. За разлика од минатите години, поради ситуацијата со глобалната пандемија која зададе силен удар и врз џудо спортот, годинава светскиот ден на џудото го одбележуваме на сосема поинаков начин. Наместо на татамите реализираме хуманитарна акција, доставувајќи храна, напитоци и заштитни маски на социјално ранливите категории на граѓани во Тиквешијата. Во соработка со спонзорот, чие име гордо го носиме повеќе од 16 години, компанијата Кожувчанка ДОО и нашите пријатели и поддржувачи Златен Краб и Ким, успеавме да внесеме барем малку светлина во животите на оние на кои помошта во овие услови на економска и здравствена криза им се најпотребни. Ваквиот начин на прослава на светскиот ден на џудото е во рамките на глобалната порака «Заедно посилни», под која годинава се слави роденденот на Џигоро Кано, велат од џудоклуб Кожувчанка. Музејот во Кавадарци низ фотографии 2018-2020. Отворена изложба во музеј галеријата. Чест ми е што сум еден од соработниците во овој проект, во оваа изложба насловена како Музејот во Кавадарци низ фотографии 2018-2020 година, на која автор е директорката на нашата институција Весна Ѓорѓиева. Оваа изложба представува една ретроспектива на сработеното во изминатите 3 години. Всушност, ова е само мал сегмент од проектите на нашиот музеј, кои ги реализиравме во овој изминат 3 годишен период. На околу 300 фотографии се представени сите изложби од музејската и ликовната дејност и велат една слика 1000 зборови. Па можеме да замислиме колку приказни може да се раскажат од овие фотографии. Секоја слика е приказна сама за себе. Со денешнава изложба, нашиот музеј и понатаму продолжува континуирано да ги извршува своите дејности. Со овој континуитет го потврдуваме уште еднаш значењето на музеите, кои се јавни институции во служба на општеството и неговиот развој, секогаш отворени за јавноста и кои што преку прибирање, конзервација, истражување, комуникација го изложуваат движното и недвижното културно-уметничко наследство и на тој начин, меѓу другото, ги зачувуваме спомените за идните генерации, спомени во смисла на предмети од уметнички, културен, научен, историски интерес. Во контекст на ова, би напоменала дека нашата дејност, освен изложби, се состои и од научно-истражувачки проекти, едукативни работилници, реновирање на одредени објекти и така натаму. Сето ова е резултат на една прекрасна тимска работа на целиот наш колектив, на чело со нашата директорка, госпожа Весна Ѓорѓиева, кустосоветник, која воедно би ја поканила да ја отвори денешна изложба. Изложбата «Почитувани» е плод, т.е. резултат на тригодишни културни збиднувања од музејска и ликовна дејност во нашата организација, т.е. отчет на презентирани активности во музејот, изложби, промоции, настани, ретроспективно преку призмата на фотографијата, но не како уметничка фотографија, туку како музејска документација, архивски свидетел од фрагменти, моменти, сегменти на активностите. Навистина жалам што поради состојбата со COVID-19, присуството го сведовме на минимум, според сите мерки и протоколи за активности во вакви услови, но се надевам дека во некои подобри времења ќе ја реимитуваме, репрезентираме, па гледана од подолга временска дистанца и незиното значење ќе биде уште поголемо. Целта на изложбата е да ја подсетиме јавноста
на настаните реализирани во музеј галеријата, во делот на музејската дејност, финансирани и поддржани од градоначалникот магистер Митко Јанчев со Советот на Општина Кавадарци, а секако и Министерството за култура во нашава држава, за што укажувам срдечна благодарност. Благодарност упатувам и до сродните институции, како од градот, така од нашата земја и надвродна, за успешната соработка. Благодарност почитувани упатувам и до вас медиумите, бидејќи постојано бевте со нас, и до сите кои учествуваа и дадоа свој допринос при реализација на изложбата. Пред се, тоа се моите колеги, соработници, кустосите Трајче Цветков, Белјана Галабова, Томе Крстевски, Елизабета Ристова и останатите. Но и да, да ми простат што тие во оваа прилика нема да ги спомнам. Со ова почитувани, изложбата ја прогласувам за отворена и ве оставам да уживате во прекрасните фотографии, а воедно да евоцирате спомени од овие културни збиднувања во нашава организација, во кои и вие бевте составен дел. Утре сончево со мала до умерена облачност и со слаб ветер од северозападен правец. Во утринските часови ќе има услови за магла по одделни котлини. Температура до 21 степен. Прогнозата за времето е последна. Во овие вести имајте секој добро со нашата програма.